Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. 15 јуни 2019 година, времето во Македонија во следните седум дена. Утре недела предпладне. Претежно стабилно време, но во попладневните часови доаѓа до промена на временската состојба. Гледаме грмотевици, сината боја покажува дожд, зеленкастата и жолтеникавата боја покажуваат каде би имало поизразено нестабилно време. Тоа ќе се случува и во понеделник. Предпладневните часови претежно стабилно времето, меѓутоа веќе од кепладневните и попладневни часови гледаме зеленкаста боја околу централните, североисточните, југоисточните и југозападните делови од државава, значи нестабилно време на повеќе места во понеделник. Ништо поразлично ќе биде времето и во вторник. Предпладне претежно ќе биде постабилно времето, меѓутоа во попладневните и вечерните часови нестабилно време и во вторник. Доста, доста изразено нестабилно време. Треба да се внимава на отворено, можно е и појава на град. И среда, исто така. Значи, еве, гледаме среда во утринските часови и нешто околу пладне постабилно време, меѓутоа од кепладневните и попладневни часови изразено нестабилно време, зеленкастата боја токму тоа го покажува каде би имало поизразено нестабилно време. Да нагласам дека ова е глобална прогноза за Македонија, подетално за секоја временска промена, каде би имало поизразено нестабилно време, секој ден Метео Велес ќе ве информира неколку часа пред да дојде до поизразено нестабилно време. Значи, тоа ќе се случува некаде околу предпладневните часови. Секој ден Метео Велес ќе објавува временска прогноза за какво време би имало во текот на попладневните и вечерните часови. На долниот дел од екранот ја гледате лентата, оние максимални температури колку би се движеле во текот на неделава, значи ќе бидат пониски, максималните некаде околу 30-тиот, 32-тиот, 33-тиот степен. Петок, сабота преодно стабилизирање, а кон крајот на неделата повторно нестабилно време. Метео, Метео, Велес, Велес, Велес.